Поштовани гледачи, добре дојдовте. Овие неколку минути се дружиме заедно, па се надевам дека ќе го задржиме вашето внимание, бидејќи денес за разговор имаме навистина една прекрасна тема, а станува збор за модата. Односно, штип деновиве беше местото каде студентите на Технолошко-техничкиот факултет ја одржаа својата модна ревија во амфитеатарот на Универзитетската библиотека Гоце Делчев во штип под менторство на Сања Ристески. Секој од нас со насмевка се присетува на действото, свет каде магијата е вечна, а мечтите се меѓу нас. Токму тој го докажува студентите, а задни всуеше прекрасна личност која им ја пружеше сета подршка. А со незиниот заеднички труд успеа, односно оваа модна ревија е достојна за светот на високата мода. Па затоа јас оваа прилика ќе искористам и имам можноста да поразговарам со Сања Ристески. Сања, здраво и добре дојде. Здраво, благодарам на поканата пред се. Чест ми е да бидам дел од ваква убава емисија. Како си? Па, можам да кажам веќе позитивно, со позитивни впечатоци од целиот моден настан. Позитивно во секој случај. Така и треба. Сања, ти исто така си асистент во Универзитетот Гоце Делчев во Штип, круг повторно на студенти со различни ставови и карактеристики. Па како се справуваш со сето тоа? Па вака, интересно е пред се да се работи со млади таленти, така ќе ги наречам, бидејќи пред се на нашиот факултет се запишуваат деца кои што во себе кријат голема креативност. Пред се талентирани деца, посебно од областа на модата, од областа на дизајнот. И убаво е да се работи со такви креативни умови. Можам да кажам дека е забавно исто така, посебно на вежби, на часовите, на предавањата, каде што навистина имаат можност да си ги покажат нивните креативни способности. А со твоја поддршка сето тоа се исполнува? Да, секако. Значи, ние сме овде пред се да ги мотивираме, да им ги откриваме нивните таленти и да им го покажуваме патот кон успехот. Патот кон модата и уметноста е бесконечна, сето тоа можевме да го забележиме на модната ревија, но која е твојата инспирација и како го постигнуваш сето тоа? Па вака, доколку човек е креативен, само небото му е граница. Значи, за нас, да се ставам и јас во таа категорија на креативни умови, креативността ти надоаѓа колку повеќе ја трошиш. Значи, со секој еден настан, кој што, да го спомнем и овој, кој што веќе заврши, веќе имаш идеја и друга креативна енергија за некој нареден настан. Така, зад себе имаш многу настани, па како успеваш да го реализираш сето тоа, бидејќи секој настан, секоја модна ревија бара голем труд и пред се работа? Секако се разбира дека е, можам да кажам дека е тешко, а меѓутоа ако си ја сакаш работата, воопшто не е тешко. Бидејќи, има една позната мисла во која што се вели дека ако ја работиш твојата работа од соништата, нема да работиш ниту еден ден, бидејќи ќе уживаш во својата работа. Па така и јас. Уживам во работата со моите студенти, уживаме во поминатото време заедно, разработуваме доста теми, секогаш заедно работиме на креирање на инспирацијата за новите модни реви, изложби и така натаму. И сето тоа се постигнува. Значи, со добра организација и распоред на времето, навистина се постигнува само ако се има волја и желба. Така, претходната ревија беше под мотото «Мода меѓу редови», која беше пораката која што ја пренесовте на гледачите и секако на љубителите на модата? Да, па вака. «Мода меѓу редови» беше една модна ревија и изложба која што се случи сосема спонтано. Сакавме со директорката на библиотеката Милена Ристова Михајловска на некој начин да го подигнеме културното ниво на нашиот град барем на едно скалило малку повисоко. Сите сме сведоци дека после модните денови во Штип каде што учествуваа или нашите студенти со модна ревија скоро и ништо не се случуваше во нашиот град. Па знаејќи јас дека имам доста креативци на нашиот факултет и благодарение нели на идеите на директорката се одлучивме да направиме една модна ревија и изложба, каде што во едно ќе ги споиме уметноста и книгата. Во «Мода меѓу редови» имаше една доста интересна порака за тоа колку образованието е важно за секој млад човек, колку читањето на книги па и слободна литература влијае врз младите умови.
влијае пред се врз нивната креативност, влијае врз нивната култура и колку таа култура, колку читањето на книги всушност може да го спаси светот. На крајот кажавме една доста мудра мисла дека не треба луѓето да се борат со оружје, туку треба да се борат со мудра мисла и со убав збор. И на некој начин докажавме дека образованието всушност е и најмокното оружје на овој свет. Всушност благодарение на мода меѓу редови, како на ревијата, така и на изложбата, успеавме ете оваа година да добиеме еден проект кој што го насловивме во светот на бајките. Па ако мода меѓу редови беше една доста сериозна, осетлива тема, веќе во светот на бајките е нешто позабавна тема, поразиграна, меѓутоа и ова исто така во себе крие една доста важна порака, посебно за нас возрастните. Така, колку време е потребно да се направи еден настан, да се направи една модна ревија и колку студенти може да учествуваат во неа? Вака, на почетокот на учебната година, веќе со студентите започнуваме да разговараме за одредени теми кои што би били интересни и од кои што веќе може да се црпи инспирација за модна ревија и изложба. Учеството е доброволно, значи секој студент кој што сака може да се пријави и да учествува ако во себе нели чувствува доза на креативност и може да одговори на барањата. Обично работиме минимум еден семестар, некогаш и до два, во зависност од самата тема, од разработката на моделите, зависно од тоа дали ќе има рачна работа, везови, украси, детали и така натаму. Меѓутоа, временски обично не се ограничуваме, туку во моментот кога осетиме дека сме спремни да го реализираме нештото, тогаш веќе закажуваме термин за презентација на нашиот труд. Така, дел од високата мода, благодарение на вашиот заеднички труд заедно со студентите, само честитки и пофалби до вас, но како се чувствувате сега, после ревијата? Па вака, морам да кажам дека пред ревијата чувствата беа измешани. Морам да признам дека чувствував мал страв, не толку заради мене, туку заради моите студенти. Значи, сакав луѓе во навистина да го видат, да ги видат нивните таленти кои што и текако ги имаат во себе. Ревијата морам да кажам дека ја помина во грч, бидејќи сакав се да биде онака како што треба според замисленото. Меѓутоа, по завршувањето на самата ревија, навистина се чувствувам презадоволно, се чувствувам релаксирано, се чувствувам исполнето. И можам да кажам дека веќе имам идеја и за наредната година, за наредна модна ревија и изложба. Ние го очекуваме тоа од вас. Да. Вака, на приказната зборува за една девојка, реалниот свет вие го представивте на модната ревија, се зборува дека еден ден ќе го освојам принцот и колку трае тоа за секојаш. Пред да ја возможиме можноста на гледачеве да ја погледнат ревијата, малку детали повеќе од тебе. Па вака, инспирацијата за оваа модна ревија насловена во светот на бајките потекнуваше од светски познатите бајки. Значи, како што кажав, тоа се бајките со кои што расте, а нашите родители растевме ние како деца, сега ги растиме нашите деца. Се надеваме дека и тие ќе ги растат нивните, бидејќи станува збор за навистина фантастични приказни кои што во себе кријат една многу важна порака. Меѓутоа, морам да признаам дека кога на почетокот ја разработувавме оваа тема, со студентите размислувавме дали да станува збор за модели кои што ќе бидат инспирирани од тие бајки и ќе потсеќаат на нив, или да си направиме една наша собствена бајка која што повторно ќе биде инспирирана, нели, пред се од животот и од љубовта. Бидејќи станува збор за факултет, бидејќи станува збор за една високообразовна институција, решивме да дадеме малку посериозен пристап на целата модна ревија. Морам да признам дека ни требаше доста време да осмислиме целата приказна, бидејќи е многу тешко во исто време да бидеш и дизајнер, да бидеш и глумец, да покажеш и театралност во себе, да бидеш и писател во исто време. Меѓутоа, ете, успеавме, значи направивме една бајка за девојка која што живее живот во кој што таа не се чувствува како да живее во собствената кожа. Значи, се буди еден ден, се гледа под огледало, низините соништа и поминуваат како светлост на комета и сваќа дека треба да го живее низиниот сон. Од овде веќе започнува приказна со желба за да ја пронајде вистинската љубов, приказна во која што
И ние, додека ја разработував мистата, сватифме дека на некој начин сите сме станати роботи. Го живееме, не го живееме животот, туку животот не живее нас. Толку многу обрнуваме внимание на големите нешта, па на малите нешта кои што навистина ни исполнуваат и за нив скоро и како да немаме време. Па така приказната си доби еден интересен тек и на крај заврши како бајка со, ете, љубовна приказна, значи девојка која што на крај за прв пат ја почувствувала љубовта. Така, секоја бајка има свој среќен крај. Сања, ти благодарам за деталите, па сега предлагам, а доколку се сложуваш и ти, во продолжение нашите гледачи може да ја погледнете дел од ревијата во светот на бајките, па затоа уживајте. Сакам да истакнам дека овој проект, наречен во светот на бајките, е проект поддржан од Министерството за култура на Република Македонија. Го реализираме со цел афирмација на литературата за деца, со цел да ги поттикнеме најмладите читатели да го посетат нашето оделение за деца. И ете, повторпат, заедно со Технолошко-техничкиот факултет, го реализираме овој проект. Минатата година беше насловен како мода меѓу редови, на тој начин што во една црно-бела комбинација успеа тие заедно со сите студенти, заедно со магистер асистент Сања Ристевски, да ги истакнат најсилните пораки од светската литература, афирмирајќи ја едицијата Звезди на светската книжевност. А оваа година сакавме нешто помокно, нешто волшебно за сите заеднички да го почувствуваме и токму затоа е наречено во светот на бајките. Почитувани, ме радува што гледам молку голема присутност денеска на овој креативен моден настан. Ме радува што има молку голема публика која што сака да ги види креативните способности на студентите на Технолошко-техничкиот факултет. Меѓутоа, пред да почнам да зборувам за проектот, насловен како во светот на бајките, ќе биде многу неблагодарно од моја страна, ако предходно не ја споменам минатогодишната модна ревија насловена како мода меѓу редови, бидејќи благодарение на таа модна ревија и изложба, успеавме ете оваа година да добиеме еден проект финансиран од Министерството за култура и насловен како во светот на бајките. Е сега неколку зборови за оваа тема. Инспирацијата за оваа модна ревија и за изложбата потекнуваше од светски познатите бајки. Значи, бајките на Дизни, бајките на браќата Грим, Алиса во земјата на чудата и така натаму, сите знаете дека тоа се приказни со кои што растеа нашите баби, нашите мајки, растевме ние, сега ги растеме и нашите деца. Меѓутоа, кога бевме мали, на некој начин неа сваќавме скриената порака која што ни ја даваа овие приказни. Сите се поистоветувавме со убавицата, со принцезите, принцовите и така натаму. Меѓутоа, кога пораснавме и на некој начин созреавме, свативме дека сите овие бајки скријат, во себе кријат една многу важна порака. Порака за тоа дека за убавите работи во животот треба и вреди да се почека. Ни кажуваат за тоа дека некогаш и зад грдото лице се крие една многу убава внатрешна убавина. Ни покажаа дека некогаш и на магијата навистина е потребно малку време. Морам на крај да се заблагодарам на нашата деканка, професор доктор Винета Сребренковска, која што навистина не подржува во сите овие креативни настани, како нас, како кадар, па така и нашите студенти. Да се заблагодарам на директорката Милена Ристевска-Михајловска, која што ни овозможува вака креативно да се представуваме. Да се заблагодарам на координаторот на проектот Сузана Стојанова, без која што ниту ова вечерва немаше да се случи. На ателје Анджела, децава која што неуморно работеа со ноки за да ги направат овие фотографии кои што ги гледате овде. Како краток вовед во приказнава, ќе ви кажам само неколку работи. Значи, станува збор за бајка која што си ја креиравме ние, а беше инспирирана од светски познатите бајки. Станува збор за девојка која што живее во еден свет на зло, свет на себичност, свет на егоизам, се буди едно утро, се гледа пред огледало и сваќа
дека таа не сака да го живее повеќе тој живот. Започнува да живее, да го живее својот собствен сон и мечтае да ја спознае љубовта. Дали ќе успее на крај да ја препознае љубовта, останува сите заедно да видиме. Мислам дека е време да почнеме и мислам дека е време магијата да не освои сите нас. Си беше еднаш еден свет, во кој немаше вредности, свет во кој немаше морал, свет полн со толку многу себичност и зло. Во тој свет се земаше здраве за готово, владееше мрзливоста и егоистичноста. Луѓето кои живееа во тој свет имаа лик на човек, а тело ко робот. Тие луѓе, роботи, не беа способни да чувствуваат радост и среќа од љубовта, туку од себичноста и злото. Во тој свет живеев и јас, но која сум јас? Знаев која сум ово утро, но се променив многу пати од тогаш. Може би беше доволно да се погледнам во огледало и за прв пат да се видам вистинската јас. Како сета своја природност и прекрасност до овој момент не ја забележував? Како досега не ги гледав работите, кои беа толку ситни, а ме правеа среќна? Денес решив да бидам поинаква. Па и не било толку лошо чувството да се биде поинаков од оно што си мислел дека си. Денес решив да останам рамнодушна кон оценките досудени од надвор. Денес, со иста насмевка, ќе ги дочекувам фалбите и поплаките, наградите и казните, во спелите и кудењата, и со сигурност ќе сватам дека сето тоа постојано произлегува од никој друг туку од мене. Еве решив да си го смирам умот, да си ги слушнам мислите кои некако станаа тивки во последно време. И тогаш може би ќе сватам дека не сум ниту една од овие активности, туку нивен сведок. Дочејќи пред себе си во тишината и со поглед кон огледалото. Единствено тогаш успеав да сведочам и за реалноста, онаква каква што на вистина е. Еден глас однатре ми зборуваше: ти си едно реално нешто во еден нереален свет. И верувам дека заради тоа си во голема болка.
Но што ако јас не ја сакам оваа реалност? Што ако не сакам да бидам како вас? А веќе е ноќ? Може би шепотот над звездите? Не ми одвесел танц нежните трепкања? Сакаа да ми кажат нешто токму за ова? Прашувам, но одговор немам. Знаете ли што е проблемот со овој себичен свет? Сите сакаат магично решение за нивните проблеми, а сите одбиваат да веруваат во магија. Каде е светлината на овој ваш свет? Каде се насмевките? Каде е грижата за вашите најмили? Е, на вистина претеравте. Вашиот свет повеќе не е ни малку интересен за мене. Сите вие сте толку тажни и осамени, обвиени во собствената болка, која како тежок камен ви се насадила на вашите кревни плевки. Не. Одлучив да ве оставам овде, и да побегнам во мојот свет. А дали сакате да го видите мојот свет? Или барем накратко да слушнете каков е? Сега ќе ви раскажам. Но чекајте, за малку ќе заборавев. Треба да ги затворите очите. Инаку нема да видите ништо. И треба да го отворите срцето. Оти инаку нема да почувствувате ништо. А тогаш се би било залудно. Само ќе го потрошите моето време. А знаете, тоа е скапоцено. Е, сега слушнете. Животот е полн со убавина. Забележете ја. Забележете ја со затворени очи. Забележете го бумбарот што лета, малото дете и насмеаните лица. Помирисајте го дождот. Почувствувајте го ветрот. Видете го она што го гледам и јас. Зарем не ги гледате работите појасно кога ќе ги затворите очите? Зарем вашите соништа не ви поминуваат ко светлост на комета за еден миг? Ете, гледам се насмевнавте несвесно. Цртите на вашите лица се променија, исто ко моите. Гледате? Не е воопшто тешко. Само треба да ги гледате истите работи што ги видов и јас. Видов мир. Видов спокој. Видов убавина. Еј, видов и љубов. Но некако јас нема. Ја видов само за момент и исчезна. Но сигурна сум дека ја видов. И некако се натажив. Дали пак ќе ја видам? И зошто убавите работи траат само еден миг? Ете, ја сакав барем малку да поуживам во неа. Но решив да останам верна на старите вредности. И да се радувам на малите нешта. А љубовта сигурно ќе ја видам пак. Да, скоро сум сигурна дека ќе се појави од некаде. Само треба да продолжам да сонувам.
знаете, во овој мој собствен свет може би и се би било глупост. Ништо не би било тоа што е, затоа што се би било тоа што не е. И спротивно на тоа, тоа што е, не би било. И тоа што не е, би било. Разбирате? Едноставно, сакам да бидам срекна со себе си. Сакам да мечтам, да сонувам, да гледам како моите соништа се остваруваат и се раѓаат нови. Сакам пак да видам љубов. Ама не било каква. Знаете, искрена, непоколебљива, детинаста. Таква, што ја гледате со душа, а ја чувствувате со срце. Таа не се гледа со ширум отворени очи. Очите, знаете, само може да ви излажат. Затоа затворете ги. Не им верувајте во целост. Ете јас решив да гледам со затворени очи и да чувствувам со отворено срце. Гледате? Во очите му видов нежност. Во очите му видов страст. Душата му беше бела ко памук, а срцето полно со љубов. Не ме ни допре, а чувствував огромна сила која ме влечеше кон него. Се запрашав. Колку долго траја за секогаш? Понекогаш само една секунда. Очите му видов искреност. Не во стравот на страшен филм што ме бара во преградка. Не во крикот. Како дете што трча во песочен парк. Ова е невозможно, само ако верувате дека е. Очите му видов желба, не онаква од звезда кога паѓа. Во очите му видов надеж, неко гладен волк кој одвој чека да го фати пленот. Неко убав цвет кој одвој чека да го украде. Но каде е? Пак исчезна. Каде го снема? Дали размислував премногу долго па пак го изгубив? Дали полудев? Се плашам дека да. Јас сум целосно луда, но ќе ви кажам една тајна. Најдобрите луѓе на светот се помалку луди. Но ете, се враќам наназад и убаво паметам. Во очите му видов љубов. Неко пред олтар 10 младенци што промумувале да. Не од едно те сакам, за кое од него ќе чекаш години да го рече. Во очите му видов љубов. А како ја видов? Еве сега ќе ви објаснам.
ја видов во тие мали полумесечинки во очите, кои светеа ако светилки во ноќта. Видов насмевка. Да, ја видов во неговите очи. Мора да е тоа љубов. Велат, вистинската љубов, срцето ја препознава, а душата ја влече кон теја. Ете таква е оваа љубов. Ко од душа извадена, ко од небо падната, ете таква, ко за мене калапена. Ете таква, ко од срце во украдена. Го гледате? Видов човек во бело. Видов љубов. И знаете што? За прв пат почувствував љубов. Порано требаше многу повеќе за да почувствувам. Но сум го згубила својато повеќе. И не ми е гајле. Не сакам да се навратам на вчера. Ако вчера беше убаво, ќе траеше и денес. Но денес не е вчера. И утре нема да биде денес. Срекна сум. Видов љубов. Почувствував љубов. Дали ќе ми го покажеш светот? Ми веруваш?
почитувани гледачи, се надевам дека уживавте во дел од ревијата во светот на бајките. Сање одлично и, како што и кажав, само честитки до вас. Навистина секој можеше да се пронеде во тие улоги. Но дали планирате ревијата да се продолжи на меѓународно ниво? Секако дека планираме, бидејќи е жалосно еден ваков убав настан да не биде виден од пошироката публика. Ете, јас можам да кажам еден детал. Видео во кое што го постиравме на интернет, гледаме дека веќе има околу 4000 прегледи. Значи, тоа е една огромна бројка, една огромна гледаност, посебно за еден волку мал регион. Па така, разговаравме веќе со нашите студенти, тие се спремни да го прифатат предизвикот и да учествуваат некаде во странство. Веќе наредните денови треба да разговараме за деталите со директорката на библиотеката, со Милена, и да се потрудиме да ги афирмираме нашите студенти во странство со цел да им овозможиме да нивната креативност биде видена и во пошироки размери. Така, ние ви стискаме палци и се разбира дека сме со вас. Бидејќи навистина тоа го заслужувате. Но која е пораката кој што сакавте да ја пренесете на гледачите кои што беа присутни таму, оние кои што подоцна го гледале, ја гледале ревијата во светот на бајките? Која е таа порака што може да допре до нив? Па вака, ние и во ревијата Мода меѓу редови, па и во оваа ревија во светот на бајките, сакавме на луѓето да им пренесеме една важна порака. Односно да им кажеме дека пред се треба да бидат своји, пред се треба да го живеат собствениот сон, да живеат во собствената реалност и да веруваат во убавината на нивните соништа. Со модната ревија во светот на бајките, сакавме да им кажеме дека некогаш и за убавите работи треба и вреди да се почека и дека некогаш во животот навистина работите идат тешко, некогаш е навистина да се бориш против некои работи, меѓутоа сфативме дека доколку звездите ми се наклонети и ако судбината решила да биде поинаку, ние ќе имаме среќен крај. Па така, во светот на бајките беше ревија кој што не научи на многу работи, не научи да го сакаме животот, не научи да уживаме, да го живееме животот, да ги уживаме нашите соништа, да сонуваме, да мечтаеме и најважно да веруваме во бајка. Така, мислам дека и сето тоа го доловевте и до нас, до гледачеве, бидејќи ние ја почувствувавме токму таа магија која што беше присутна на модната ревија. Сања, знам дека имате доволно планови кои што сакате да ги реализирате во иднина, но дали може да очекуваме уште некој ваков настан? Секако дека да, значи веќе во светот на бајките ни е настан кој што се случува во библиотеката втора година поред, меѓутоа нашите студенти креативно се изразуваат неколку години наназад. Започнавме со една собствена модна ревија која што ја правивме во Бизистенот, продолживме со учество на денови на модата во Битола, денови на културата во Пробиштип, понатаму ја направивме мода меѓу редови во библиотеката од која што нели стигнавме до еден проект наречен во светот на бајките и повеќе од сигурно е дека нема да застанеме овде. Бидејќи аплаузот и воодушевувањето кај публиката е она што не бодри и не тера да одеме напред. Како што кажа, веќе имаме идеја за нареден проект, имаме идеја веќе за наредна модна ревија, за наредна изложба. Останува се на креативноста на нашите студенти, останува да се надеваме дека ќе имаме нови генерации на креативни умови со кои што навистина би било задоволство да се работи. Така, Сања, покрај работните уврски, дали имаш доволно слободно време, бидејќи пред се си сопруга и мајка, како го организираш времето? Морам да признаам дека малку тешко, бидејќи, да, се трудам, секако дека се трудам, како што кажав, со добра организација, значи се се постигнува. Како што и самите студенти си имаат нивни барања, за кои што навистина се трудам да ги исполнам, и фамилијата дома, секако, нели, посебно малечкото дете, Клара, има навистина посебни барања, бидејќи станува збор за едно доста темпераментно, доста живо дете, за кое што навистина е потребна енергија. Па така, ете, некако се снаоѓаме, се трудиме да балансираме, се трудам да направиме една равнотежа помеѓу работата и домашните обврски и се се постигнува. Така. Доколку се сака, се може. Сака, се може, секако дека не. Сања, дали веруваш во бајка? Па вака, многу работи во животот ме научија да верувам во бајка.
приказнава, односно проектот во светот на бајките ми докажа дека треба да верувам во бајка и дека навистина некогаш бајките знаат да се остварат. Така, Сања, за овој прекрасен разговор, за крај, дали имаш некоја порака или мисла која што сакаш да ја упатиш на нашите гледачи? Па вака, пред се сакам да им кажам како на моите студенти, така и на гледачите, дека треба да бидат своји. Најважно е да се слуша внатрешниот глас, најважно е да се следи собствената креативност и најважно од се е да веруваш во самиот себе си, бидејќи доколку веруваш во своите соништа, тие соништа еден ден ќе станат и реалност. Така. Јас сакам да се благодарам за одвоеното време. Навистина поминавме прекрасно и се надевам дека ја доловивме нашава позитивна енергија на нашите гледачи. Тебе ти посакувам се најдобро, многу успех. Очекуваме многу реви. Ти си една прекрасна личност и навистина го заслужуваш најдоброто. Оваа прилика ќе искористам да ги поздравиме и студентите кои што беа присутни на модната ревија, а еве еден голем поздрав и до малата Керкичка. Ви благодарам, да. Поздрав и до мене, од мене до сите, посебно до вас, значи да ви се заблагодарам за тоа што го следевте целиот наш настан, ви благодарам за тоа што бевте наша поддршка цело време. Се надевам дека имаме доста наредни успешни проекти и дека вие повторно ќе застанете зад нас како телевизија, ќе не промовирате и ќе имаме уште многу вакви заеднички емисии. Ветуваме во тоа, се разбира. Почитувани гледачи, овде и крајот на денешното издание. Пиеве еден поздрав од нас до вас. Секој нека живее својата бајка. Пријатно!